Струмичанецот Тацо Гогов пред домашната читателска публика ја промовираше својата втора книга, збирката раскази «Единствен матичен број». Ацо Гогов не е непознато име за струмичката, па и македонската читателска публика. Во неговото портфолио се запишени книжевни и театарски рецензии во студентски збор и во списанието «Пулс», потоа студии есеи во «Блесок», акт «Современост», кинопис «Репер». Во 2009 година ја објавил книгата «Куси прози. Географија на маленкоста» во издание на Антолог од Скопје. Тоа што, оно што подолго време мене ме преокупира како автор, не се некои важни собитие кои играат некоја улога во мизансценот на историјата, туку оние банални секојдневни нешта, оние единствени гледки, призори, ситуации кои што никој не ги забележува, а кои јас како уметник се обидов да ги фатам и да им дадам една уметничка форма, да го на некој начин да ја потенцирам таа епифанија на мигот, на тоа единственото што се случува сега и овде, кои малку го забележуваме. Расказите од најновата книга на Ацо Когов се поделени во 4 циклуси: Записи од детската соба, Единствен матичен број, Брачен пар и На огење Камила. Краток осврт кон делото даде доктор Владимир Мартиновски. Книгата Единствен матичен број на Ацо Гогов е една многу убава новост на македонската книжевна сцена, па и специфичност по тоа што негов е еден жар кој што е на вистина исклучително тежок за пишување, имено без разлика дали ќе го наречеме кускус, расказ или ќе го наречеме цртичка, запис, прозна скица и така натаму, тој успева со една многу елиптична во една многу елиптична форма да раскаже приказна, некогаш дури само со 4-5 реченици. Приказна која што истовремено има изворено нијансиран сетинг, приказна која што има еден многу сугестивен набој, приказна која што има во себе, која што фаќа многу интересни психолошки состојби на раскажувачите. Според најавите на авторот, Единствен матичен број ќе биде промовирана на сајмот на книга во Скопје кон крајот на април, а во мај ќе се промовира во Младинскиот културен центар, исто така во Скопје.